Популарноста на PV-445 му беше толку голема што продолжи да се произведува цели 7 години откако беше представен неговиот наследник моделот Амазон. Со тоа тој стана виртуелна легенда чии основни вредности и ден денеска и ваквите модели на Volvo се запазуваат. Со својот европски стајлинг и изобилство, практичност, нив ги надгради серијата 140, која представуваше значен чекор во развојот и ги постави темелите за идните генерации шведски модели што следеа во наредните децении. Еден од нив беше коцкастиот дизајн кој имаше важна улога во креирањето на имиџот на автомобилите на Volvo како безбедни и долготрајни. Тој дополнително беше зацементиран со појавувањето на серијата 240, која со своите карактеристики постави сосема нови стандарди во автомобилскиот свет. Таа воедно го промовираше Volvo како водечки производител на каравани во светот, за што заслуга имаше силниот настап на американскиот пазар. За време на својот 19-годишен век беа произведени скоро 2,9 милиони примероци од неа, добар дел во караванска изведба. Таков беше и последниот што ги напушти монтажните ленти, отстапувајќи му го своето пазарно место на моделот 850. Тој заедно со поголемата серија 760, која предходно произлезе од незината 6-цилиндрична верзија, само продолжи повеќе трансираниот пат кон успехот. Затоа придонесе и пристапот на инженерскиот тим на швеѓаните, кој прво ја разви неговата караванска верзија, а потоа од неа го изведе препознатливиот седан. Типичниот каравански Volvo профил со вертикално исечен заден дел успеа да ги освои тркачките патеки, покажувајќи дека практичноста не мора секогаш да се жртвува пред другите барања што купувачите ги имаат од ваквите возила. Следеше период на промени кога Volvo, воведувајќи ја новата номенклатура, ги направи своите каравани попривлечни за око. Моделот V70, како наследникот на сеуспешниот 850, уште пред почетокот на новиот милениум ја промовира решао знаката XC, која сега ја носат сите спортско корисни возила на шведската марка. Под притисок на пазарните трендови, тие го запреа таложењето на богатото наследство на Volvo во караванскиот сегмент. Сепак, и покрај тоа, остана фактот дека скоро една третина од сите возила произведени од основањето на компанијата во 1927 година досега се во караванска изведба.